Добар ден, Аргумент. Денеска имам две интервјуа. Првото со Александар Урбановиќ. Тој е прв човек, председател на Сдруженијето на украинците Лесија Украина. Во вториот дел од Аргумент ќе гледате разговор со грчкиот професор Антониос Несторас. Гледајте не. Одиме најпрво со разговорот со Александар Урбановиќ, председател на Украинското здружение, Сдружение на украинците во Македонија, Лесија Украина. Добар ден. Добар ден. Благодарам што сте ни гостин во Аргумент. Мило ми. На 31 март лани украинските сили, руските сили всушност направија огромен, страшен масакар во Буча. Украинските сили кога влегоа во Буча, видоа всушност гледка која целиот свет ја шокираше. Вистински огромен масакр. Вие минатата недела имавте одбележување на годишнина всушност на овој ден во чест на жртвите, но и да се каже уште еднаш, кој знае колку пати, ова е 404-ти ден всушност од војната во Украина, од нападот на Русија врз Украина, да кажете доста е. Па, видите, пред една година се открија страшна трагедија, а после и се дозна од луѓе што доживувале таа трагедија секој ден, кога морале да се движат низ тој град Буча и не смели ниту убиени луѓе што лежали покрај пат, ниту да ги чепнат, ниту ништо, затоа што цело време беа пратени од снайпер. И на снайпер, кога му беше досадно, он пукал пред нив или убивал другите луѓе. Тоа беше кажано на моментот кога направиме здружение на градовите, град Кавадарци со град Буча, и заменик на градоначалник на Буча, он беше под окупација и раскажувал тие многу страшни истории кои он ги доживувал секој ден. Буквално морал да облекува медицинската облека и како доктор да мине од една куќа до советот на Буча, за да може барам некако градот да функционира. И луѓе беа убиени, тие луѓе он ги знал лично, ама беше забрането да ги чепкат. И тој ужас ден денес не ми... Мислам на цел свет не е јасен од што беше направен по неговите зборови, што кога град Буча беше признат како град херој што се борил првиот на окупација, тие кажале вие сте херои, еве сте герои, и почнале да ги утепуваат уште посилно. За жал, тоа беше поддржано и од Путин. Тие војници беа, мислам, и наградени од него, што правиле тој масакр во Буча. Така, не можам да искоментирам, затоа што тоа е нешто ненормално во 21. Во било кој век, а дури во 21 век, да имаме такви слики, такви ситуации, такви доживувања на луѓе. Да. Но Русија негираше дека тие ги направиле злосторствата, кажаа дека тие слики и видеа всушност биле исценирани од страна на Украина. Се разбира дека тоа не е точно. Па, што друго ќе кажат? Они да излезат да признаат, ќе биде друго. Ние, нели, на 31 се обратиме и до амбасада на Русија, да излезат тие дипломати, да не бидат учесници на тие злосторства и да поберат азил и да кажат што ова не е правилен пат на Русија. Да. Владимир Путин всушност е најбараниот злосторник и од страна на ХАК, како воен злосторник, но тој никогаш нема да се предаде практично. Па, за жал со нуклеарно оружје, они се барат, ама веќе он затворен во Русија. Каде ќе појде? Било каде ќе појде во тие држави кои е подпишанти на конвенција со ХАК, треба да го уапсат. Така. Да. Тој е всушност во затвор во Русија, сакате да кажете? Да. Во доброволен затвор. Сам го направил затвор за себе и за цел
милионскиот народ на русите, кои исто така не можат да се движат ни се освет, па и они е криви во тоа, затоа што го поддржуваат тој режим. Они не се борат против таа власт, не излегуваат, а по тоа што колку доброволци појда на фронт русите да се борат за туѓа територија со туѓа држава, тоа покажува што они уште го поддржуваат тој режим. Да. Не сите се разбира, има интелектуалци, професори, новинари, има огромен број на интелектуалци кои се против режимот. Ама мнозинство пак е обичен народ кој сака империалистичкото Русија како империалистичка држава да се шири, да освојува туѓи територии, а никогаш немат излезено ни од свој град, ни од своето село понатаму во Европа. И не им треба ни Донецк, ни Луганско, ниту били тамо, ниту сакат да бидат, ама сакат така да биде голема, уште поголема Русија. Не знам зашто. Еве и всушност и во Белорусија, веќе кога спомнувате враќање на царството руско, во Белорусија се стационираат всушност и нуклеарните сили од Русија. Па се збори што тамо ќе постават и сили, ама Белорусија се борела за својата слобода. Многу луѓе по затвори добили катастрофални бројки од затвор, 8 години, 12 години, 16, 18 години затвор, затоа што они излегли на протести, кога изборите повторно со некои нацртани бројки Лукашенко ги добил. И многу белорусите се надвор од својата држава и пак они ја поддржуваат Украина и свет. А тие што таму останали, мислам, не би сакали никогаш да имат нуклеарно оружје по таа цена, под услов да бидат поробени од Русија. Да. Вие сте против всушност и Олимписките игри, да не заборавиме. Олимписките игри да учествуваат руски спортисти. Видите, стотици украински спортисти што загинали поради оваа војна, поради желба на еден човек, нема никогаш да примат учество на Олимписки игри или на било кои други надпревари. А многу олимписки играчите на Русија е буквално и војни лица на ЦСКА и на другите. Така, под бело знаме, ако им ќе се дозволи, значи тука ние спродавуваме луѓето што се борели за свој живот и загинали кога тоа е најсокровеното што имат, и тие луѓе што водат војна можат после да учествуваат и да надпреваруваат со бело знаме за некои медали. Да. Да, мислам, тоа е. Која е бројката на жртвите генерално во Украина? Има бројки од Обединетите нации, 8.000, над 8.000 всушност. Да, над 8.000, ама тоа е официјални бројки, секое тоа убиство на тоа цивилно население е потврдено и може да се води. Ама враќајќи се назад за окупација на Буча, ние видовме што во самата Буча 1400 луѓе беа убиени. Кога Украина ќе ги ослободи своите територии, по проценка во самиот Мариупол во град повише од 20.000 жртви има цивили загинати. Да, така таа бројка, мислам, драстично поголема. И се обративте и на руската амбасада и побаравте всушност од руските дипломати да не влегуваат, како велите, во кругот на соучесници на злото. Да. Одговор имате ли од руските дипломати? Не. Никаков. Немаме никаков одговор. Мислам, нивниот одговор било треба само да излезат, да побарат азил, затоа што не живеат во убава Македонија, каде можат да следат вести и новости од двете страни и да не кажат што тоа е пропаганда или не е пропаганда. Да. Во што се притвори руската армија, веќе светските, западните светски медиуми постојано пишуваат, особено со зверската група Вагнер. Тоа се сушност војници, садисти, убијци, силувачи. Да, тие убијци, силувачи беа осудени во Русија и со самата војна Вагнер им дозволи да дојдат, како он кажал, да дојдат кај нив во војска и со
тоа е да се ослободат и да добият амнистија. Така, човекот кој направи убиства и многу други тешки преступления можел да појде пак да врши преступление врз народот на Украина и да добива уште слобода. Така, да. Целиот свет е шокиран сушност од овие злосторства. Ние сме шокирани секој ден од тоа што се случува. Буквално, само што за жал, како вие кажавте, 404-тиот ден веќе овие 404 дена ни минат како еден тежок ден, како еден тежок сон. Така, секоја минута, секоја секунда доживуваме некои страшни информации, некои страшни закани, како закани со нуклеарно оружје или нешто, тоа е многу страшно. Тоа е известно. Сосема известно е и можно сметате дека Путин може да го притисне црвеното копче и да објави нуклеарна војна. Се надеваме што не само он, не зависи све од него, нели таму Да. 4 или колку генерали треба да допритиснат тие копчења, ама толку ли они го ценат живот на своите деца, на своите роднини, што спремни за поради еден удак да го уништат цел свет. Не верувам. Не верувате, да. Македонија има братска поддршка кон Украина, постојано се заблагодарувате, но важно е прашањето што на вистина уште повеќе ви треба, што ви е неопходно. Видите, таа поддршка која ние секој ден и во изминатото време добиваме од Македонија, она цело време ни е неопходно. Така добивме и тенкови, и авиони, и муниција, зашто сме преблагодарни на толку мала држава со големо лавоско срце. И ќе видиме, 325 тона веќе имаме хуманитарна помош добиена од Македонија за Украина. И мислам, све што се прави на место, на време и за тоа благодариме. Да, и се разбира ќе продолжи поддршката. Колку украински бегалци, можеме така да ги наречеме, имаме во Македонија? Официјално имаме од прилика 6000 украинци кои моментално по некој податок се наоѓаат тука, а од нив само 380 побарали лични карти од хуманитарни причини по кои може тука да се наоѓаат повише од 20 дена. Имаат проблем со останување или никакви проблеми немаат со властите? Не, има е доволно да поднесат копија од пасош и договор за закуп за стан или некоја изјава од станариот што ги прима и им се бесплатно добивање на таа лична карта. Поддршка значи во тој поглед Да. има, да. Тие се интегрираат добро во Македонија? Благодарењето на Црвениот крст, они имат и часови по македонскиот јазик, можат да го учат македонскиот јазик и да се интегрират. Уште една мала мана имаме, да им се дозволи со таа лична карта од хуманитарни причини, да им се дозволи едноставно вработување, затоа што во комуникација и со македонци кои имат потреба од вработување на луѓе, би било многу добро да направиме тоа да круг да го затвориме, каде украинци што се наоѓаат тука, со таа лична карта можат да се вработат и тоа да биде официјално, легализирано и убаво за сите. Да. Значи тоа е еден вид апел за помош, за поддршка. Тоа е всушност она што е потребно во моментот на Украина. Тоа што уште што бараме и што не сме го добиле од почетокот на војна. Да. Добро, какви активности има уште Лесја? Денеска во библиотека Свети Климент Охридски отворивме украинска полица, така да кажам, каде книжара практично. Да, со украински книги, каде било кој сака или да го научи украинскиот јазик, може да дојде да прочита украинска книга, или исто нашите бегалци кои не можат да купат тука украинска книга, може таму да дојдат, да ја земат, да ја прочитат и да ја вратат. Да. Другите активности на Лесја? Сега моментално тие активности ние имаме имаме одбележување на 31 март масакрот на Буча една година и така отприлика.
Кавадарци и Буча се збратимени на градови. Да. Всушност, нивните активности каде се фокусирани? Кавадарци и Буча сега како збратимени градови во првиот ден на збратимување градоначалникот Митко Јанчев додели голем подарок за Буча, тоа е генератор на струја 650 киловати кој беше на време доставен во Буча и обезбеди работењето на котоари, давање на струја и вода за некој дел од град, затоа што имавме во тој момент имавме и бомбардирање со проектили за струја и Украина била по 2-3 дена без струја и тој генераторот ги спаси многу животи, за што сме благодарни на господин Митко. Но сепак останува апелот за помош за вработување на Да, тоа е било украинци. возможно за луѓе многу поедноставно да се вработуваат, затоа што ако они ќе појдат по официјален пат на вработување како треба да имат дипломи, образование, све. Они побегнале од војна, ако земале свој пасошот за патување, тоа е среќа. И со што они сега ќе се докажуваат што они стручни за тоа или за ова. А обично вработување на како келнер, како шенкер, не можам да кажам за било која потреба или некаде во производство да работи нешто да произведува за што не е потребна обука, мислам и Македонија има недостатокот на кадар. Да. Со што со украинци кои дојдени тука и сакат да работат, тој кадар би можел многу поедноставно да се дополни и да се направи нешто убаво за двете страни. Да, добро. Поддршката и помошта останува. Благодарам. Ви благодарам, Александар Урбановиќ, што бевте гостин во Аргумент. Благодарам многу. Благодарам. Следно одиме со интервјуто со грчкиот професор Антониос Несторас. Гледајте не. Mr. Nestoros, finally, it's very strange actually to have an interview with an academic, with a professor, and from Greece. You know, I'm not mentioning Macedonian-Greek dispute. Finally, it's a good news, but now we have another problem, and you're aware of that, with Bulgaria. You know what kind of problem it is. It is regarding our enlargement. It's a big obstacle, actually. So what is your message? Well, first of all, thank you very much for the invitation to speak with you. I have felt immense hospitality for the past 3 days that I have been here. And for the first time, I'm very happy that there is no Greek problem. But unfortunately, we all felt that it would be time for the Republic of North Macedonia to finally start negotiations for the accession to the European Union. But now it seems like we have another problem with Bulgaria. And it's very unfortunate that the issues or the concerns that the Bulgarians have were only expressed now after the name dispute has been agreed in the Prespers agreement, because we have lost very valuable time. And this is exacerbating it. It's making the problem of EU enlargement of the country worse, because it's already been dragging for a long time. People are starting to lose faith. They feel like a lot of obligations have been met, a lot of criteria have been fulfilled, a lot of problems or issues have been solved, namely the name dispute, and that it was time for the enlargement to go on. And yet we now have a similar but at the same time different kind of problem with the Bulgarians, which we're not aware of
or at least not to the extent that it would block once again the accession to the European Union. Yes. One of the conditions is to include, that the Bulgarian minority here in Macedonia into the constitution, which is a problematic issue for ВМРО-ДПМН, the opposition party. It should not be a problem, actually, but for them is very, very problematic. As you mentioned, I am from the neighborhood, like 2 hours drive from here is my hometown, Thessaloniki, and I can appreciate that, history and culture plays a very significant role in the politics of our countries and our region in general. And it's not a surprise because we have been through a lot. We have to acknowledge that there is a lot of historical frustration and traumas in the region. And this usually is translated into politics. It creates a lot of political problems. But we have to be realistic and focus on the goal. And the goal is the full membership in the accession to the European Union. This is going to be beneficial for all the stakeholders, all the players, all the countries, all the people. So it is a message to all sides. There are many sides within Bulgaria, many sides within Northern Macedonia, and they have to follow the good side of the name dispute. We solved it, and then we have to replicate this, solve the new emerging issue, and move ahead with the EU accession. Nationalism is the biggest problem in the Balkans. And one of the problems why the opposition and the other political figures, etc., are opposing actually to this agreement with Bulgaria are minorities in Bulgaria. Macedonian minority, which is not recognized, the organizations, Macedonian organizations, that is actually one of the problems. The second problem is the history, of course, during their role during the World War. And those are the issues which are not, which cannot be resolved, but they should be, with respect from each other. Absolutely. As I said, I understand the conditions, the difficult political setting, and all the traumas of the past that find their way into the political process and the negotiations. But we cannot let this distract us from the goal that is going to be beneficial for everyone, Europe included. It's not only a regional matter, it's also a European matter. We're not talking just about a random enlargement of some countries in some peripheral region of the continent. Enlarging the European Union with Western Balkan countries is a geopolitical imperative for the Union itself, not just for the region. We're talking about the completion of the European project, and we have been very painfully aware of what kind of a problem the exposure of certain regions to foreign interference and aggressive behavior, and I'm talking of course about Ukraine, how big of a problem it can be. It's about time that we complete the European project, including the Western Balkan countries. That is the message that all sides need to hear at this moment, and find a way to cooperate. The relations will never be perfect. We cannot expect that we will solve all our problems before the accession. But we have to come to the negotiating table with
all the good intentions. I appreciate the fact that Northern Macedonia has taken a lot of steps. It has fulfilled a lot of criteria and committed to the obligations required by the accession process in order to open the accession negotiations. But if the Balkans, even if the Balkans are the problem, let's assume that the Balkans are the problem, Europe is the solution. Well, those are not European values, and you know that. They should ask us to fulfill the Copenhagen criteria, not to fulfill these demands from the Bulgaria. But we can conclude that actually, and we should be aware of that, there is not a fair process between the players in the politics in general, you know, through the history. Powerful countries, nations are those who are winners, and that's the story of the politics. For sure. Briefly. For sure, but and to some extent it is to be expected, but we cannot just surrender ourselves to this kind of behavior, and that is why it is very important to have mediators. To mediate the differences. It's been done in the past very successfully. To some extent, I'm pretty sure it was the same with the Prespas agreement and the name dispute. So again, we have to replicate the successful resolution of the name dispute and find a way to alleviate the concerns of Bulgarians without asking too much of your people. It needs to be a compromise, and this is something that we do very well in Europe, finding compromises. Everything is a matter of finding the correct compromise. And do you know how we can identify a good compromise? No one is totally satisfied or happy with it. I don't want to comment too much on the domestic politics, not because I don't have the courage to, but because I'm lacking the domestic expertise and, of course, the long history of the issue. But then again, that would be the outsider's view and call for sober negotiations on the dispute. As a final message, I would say that there is nothing that should stop us from full European membership for the region. You mentioned Ukraine. What will happen with EU and Ukraine? You think that they will start to have some negotiation process, or it's so far away now? It seems that it is very, very far away because there is a war. So the first step is to do whatever it takes to support the Ukrainians in their fight, and then afterwards to make sure that we're also there to mediate whatever happens after the war. And once again, since the EU has made promises to Ukraine, to make sure that these promises are fulfilled after the end of the war, which I hope is sooner rather than later. Because this is something that can create problems not only in Ukraine, but in the greater region of the Eastern Partnership, and also, once again, for Western Balkans. Promises that are not met and fulfilled can create a lot of frustration in the people, false expectations, and then cause them to lose faith to the European project and the European dream that they have. Yes. Okay, thanks a lot. Thank you very much for having me. Гледавте Аргумент, ви благодариме на вниманието. Пријатно.